може би ме знаеш. Я съм рап суперстар, бумам цар, стихови и рими. Дармар, ама, има сцена, всекой свое место взема. Я стръгнах към върво, все како без трема, нема да се знайдеш. Тука нема да се найдеш, во римите, сега я ги редам стихови. Доличен ден, добър, како всекой ден, я съм мамурен на кафе, со девойка да во кафе чели ден. И върта телефони, заканели се збори, и викам тюти мори, не ли гледаш дека сгорам, горам от срам. Мезия пат, тинеджерки, тебе фаца, на паца, татини керки, па девойкава. Я замарам, демек не я варам, демек не тям да и варам, а за газе то я падям, братям нож. Поглед, я съм рап фаца, що я нема келнеркава, на кого ли ке патам, сватям, колко е сад, и тръгнувам да одам. Ми звони телефонот, хай си да те видам, идам на кай тебе, немой да трошиш, вика, грешка бе брат. И ми спушти, оу, обожа батъл, сигурно неко е дете со мотив от такви како него. Добивам проли, возам кола, рока, рап, имам капа, личам рап, правам рап. Слушам джоин, колко безбол сап, ти со мојот човек. Фураме, дневна шема, кога видов во новшаникот, пари веке нема. Ало, тато, да дигнам пари, кажи која картица, има ли банкомат тука во близината. А на телефонот, гледам нов SMS, ме фатја без, читам порака, од анонимен пишува, ти си снимен. Се ближи крајот кога си фейкерче. Што бараш во рапот, ај, не ме замарај. Порака му пратјам и одма на кај телевизија патот го фатјам. Кај Живкица или Здравкица, здраво живо. Не ме шминкаше да дадаш за спот и ми е криво. А вечер објавувам, ке одам на забава. 350 денари карта со конзумација. А две гратис давам, включете ги гледачите. И да не заборавам да ги поздравам спонзорите. Ја буваше некое раперче во режија, толку закани за тебе. Кожите ни се наежија, вика донецота. Јас си го места мланецот и не се замарам. Одам во клубот, во клубот, па паркирам кола на кај мене иде дете. Клан исток мајца и ме лази морница. Вика здраво, дај едно, два, три гратиса, за да влезам во клуб. Ме чека девојката, ама не му давам. Ако имам, ке ми треба. Ја гледаш ли девојката, во натре ке ја ебам. Вечерва ке рецитирам, девојки ке шармирам. Тебе ке те инспирирам, за да видеш како мене. Кој те еве ми рече, се гледаме на бина. Помина кај графитот на чиста околина. И влегов во клубот, почнав да рецитирам. Ми се гаси музика, не знам, се изнервира. Вечерва имала борба, епа чорба. Чорба, јас ке рецитирам, сакам некел или морам. Па се качи детето, отпред клубот ме бати срам. Ми ја зема публиката, има вештина, знам. Со што ова не е плейбек, јас сум мек. Детето рецитира, а публиката вика: ова е вистински хип-хоп, ова е вистински рап. Рап, дали мислиш дека тука припадјаш бе брат? Ова е вистински хип-хоп, ова е вистински рап. Рап, дали мислиш дека тука припадјаш бе брат?